Ми причинува особена чест и задоволство што имам можност од името на градот домаќин да ви се обратам на почетокот на оваа прекрасна манифестација, да ви ги пренесам поздравите од сите граѓани од нашата општина и да ви посакам добре дојде во градот на вечната пролет, во ѕвездениот град и во градот на младоста Струмица. Успешната приказна на Младинската асоцијација на средните стручни училишта во Македонија продолжува на задоволство на сите нејзини чинители. И јас се надевам дека образовното рандеву во Струмица ќе биде еден од најубавите делови од таа приказна. Убеден сум дека во овие два дена на најубав можен начин ќе ја почувствувате струмичката гостопримливост, како и питомината, топлината и срдечноста на нашиот град и дека со сите ваши сетила ќе ги примите карактеристиките на Струмица. Градот под царевите кули безброј пати досега се покажал како добар домаќин на бројни вакви значајни собири и манифестации. И не се сомневам дека така ќе биде и овој пат. Сигурен сум дека по завршувањето на образовното рандеву сите ќе заминат задоволни и среќни, со неизбришливи спомени, а оние кои одлучиле токму Струмица да биде домаќин на овој средношколски мегдан за докажување на знаењето и вештините, ќе бидат горди што нивната одлука е вистински полн погодок. Сѐ уште кревкото македонско општество својата иднина треба да ја гледа во младите луѓе и нивната инвентивност, креативност и способност за нешта кои ќе донесат вистински развој во сите сегменти на нашето живеење. Токму затоа, ваквите добро осмислени активности, кои имаат за цел промоција, афирмација и популаризација на способностите и вештините на средношколците, несомнено ќе дадат резултат во таа насока. За остварување на таа цел, секако честитки заслужуваат сите инволвирани од проектот на УСАИД активности во средното образование СЕА. Но се разбира и сите оние кои на било каков начин се вклучени во организацијата и реализацијата на оваа манифестација, како и на сите други активности на Младинската асоцијација на средни стручни училишта во Македонија. Подобрувањето на животот на младите и нивната посветеност за лидерство, личен напредок и поголем успех во кариерата, се надевам дека ќе бидат нештата кои ќе произлезат како бенефит и остварена крајна цел од оваа активност. А комуникацијата, тимската работа, превземањето иницијатива, решавањето проблеми и други способности и вештини ќе бидат вистински белези на оваа образовно рандеву. Им посакувам на сите ученици да го покажат на дело она што го знаат и умеат и со тоа да постигнат резултати кои ги заслужуваат, но и да не заборават дека една од најголемите придобивки е истекнувањето нови пријателства. Суеверните ќе речат дека денес е петок, дека учениците ќе се натпреваруваат во 13 категории и дека петок и 13 не е добра комбинација. Но не заборавајте дека ова е седмо образовно рандеву, а седумката е среќен број. Впрочем, зборовите средношколци, среќа и Струмица започнуваат со иста буква. Нека биде така за секогаш. Ви посакувам успех и многу среќа.